Акцијата за гасење на градската депонија во Кочани е прекината поради обилните врнежи од дожд. Аплицирањето на морски агли на вакви временски услови нема да го даде посакуваниот резултат, бидејќи запалениот метан што се создава при распаѓање на органските материи, врз него не дејствува вода, а ако се покрие со земја, продолжува да тлее во внатрешноста, изјави Иван Иванов, директор на комуналното јавно претпријатие Водовод. Изминатите неколку денови интензивно противпожарната екипа, заедно со механизацијата на комуналното јавно претпријатие Водовод и фирмата специјализирана за гасење на пожари од ваков вид, интензивно работеа. Во текот на денешниот ден нема да се работи од причина што алгата која се аплицира не дејствува при врнежи од дожд. Значи, наредните неколку денови, се до стабилизација на времето, нема да се работи на депонијата. Од дождот сепак малку се расчистува воздухот, се стишува, меѓутоа само со вода депонијата не може да биде изгасена. Затоа ќе почекаме да се стабилизира времето. Веќе од наредните ден-два најавуваат посуво време и ќе почне повторно интензивно да се аплицира. Државниот инспекторат за животна средина минатата недела на надлежните им даде рок најдоцна за 7 дена да го санираат проблемот, а контролен инспекциски надзор за утврдување на состојбата се очекува во четврток. Последните неколку денови е намалено чадењето, но и понатаму помали облаци чад се издигнуваат над селото Бели, а оттаму и над градот Кочани. Инаку е санирана состојбата на депонијата, нема можност од ширење на пожарот и во многу голем дел пожарот и чадењето е намалено, меѓутоа, за жал, сѐ уште го има. Кочанската депонија започна да гори пред новогодишните празници. Од комуналното јавно претпријатие е поднесена пријава до МВР, бидејќи имаат сомненија дека се работи за подметнување на пожарот на повеќе места. Полицијата сѐ уште го истражува случајот. Според екоактивистите, пожарот на градската депонија сериозно влијае на аерозагадувањето во градот, но за да се докаже степенот на загаденост, потребни се анализи и поставување на мерни станици.